Денови за градовко преплавија брошури во кои градоначалникот Никола Бакрачевски гордо потенцира што наводно сработил во изминатиот период. Неговите истомисленици и поддржувачи се потрудија отчето да го презентираат речиси во секој дом, а ние се уште не можеме да се изначудиме на што се должи нивната гордост. Во отчетот граѓаните требаше да чуе што конкретно е сработено во изминатиот период, а не повторно за нереални и неостварливи планови за иднина. И па затоа еве господине Бакрачевски, што ветивте, а што остваривте? Велите, затворен зелен пазар со шопинг центар, улично осветлување со LED технологија и затворен олимпијски базен се покрутни проекти кои Општина Охрид ќе ги започне оваа година. Но притоа не кажувате дека сето тоа планирате да го направите со јавно-приватно партнерство, односно на истиот начин како што тоа планираше вашиот предходник, кој вашата партија беше најмногу критикуван токму поради тоа. Се ова признавате дека вашите проекти и за пазарот, и за градското осветлување, и за базенот идентични со проектите на Петревски, кои не беше во можност да го започне тоа бидејќи имаше обструкција од централната власт. Велите Охрид оваа година ќе биде едно големо градилиште, а во градите не ги спомнуваат урбанистичките планови кои предвидуваат згради со приземје плюс 5 спрата плюс подкровје во центарот на градот. И вие, господине градоначалник, во вашиот мандат ќе вршите забрзана урбанизација затоа што граѓаните имаат потреба од истото, а вашата изборна кампања најголеми поени добиваше на критики упатени на сметка на претходниот градоначалник токму на тема урбанизација. Физибилити студии, идејни решенија и проекти за изградба на скијачки центар Галичица се изработувале и во минатото, но вие упорно нагласувате дека оваа идеја започнала со вашето доаѓање. Тоа е само што една манипулација со вистината. Стрелката на гледот во градот е клучката и дислокација на макетата на Охридска куќа. Тоа за вас представува некаков проект. Се палите со реновирање на опожарени згради, со доделени хуманитарни пакети, со разговори и помош на хендикепирани граѓани. Па тоа господина градоначалник се правеше во минатото, но на никого не му паѓаше на памет да собира дневно политички поени на хуманитарни гестови. Се палите со расчистени улици и паркови, го стилот, цитирам, екипите на јавното предпријатие Охридски комуналец започнаа со генерално чистење и хортикултурно уредување, косење и метење, а екипите на оделението за совреќе улици при Општина Охрид интервенираа и ги заменија пригорените светилки. Истовремено, интервенирано и на инсталации на столбови за улично осветлување. Па зарем ова е да се запише во отчет за сработено? Па тоа е една секојдневна работа на јавните предпријатија кое што мора да ја направат. Ние се чудиме како во вашиот отчет не напишате из декларирањето на водата и за опрашување од комарци. Велите, ова локална самоуправа ги почитува препораките на државниот ревизор, па затоа на иницијатива на градоначалникот Бакрачевски беше донесен акцијски план со цел да се надмине состојбата на финансиска нестабилност. Дали во акцијскиот план, во акцијниот план, ги имате внесено мерките на заплашување на фирмите кои побаруваат пари од општината и истите да ги отпишат целосно или делумно во делот на побарување на камати? Дали за класични изнудувачки и заканувачки мерки зборувате вие? И кога еднаш конечно ќе излезете во јавност со прецизна спецификација за тоа кога, во кој период и од кого се направени долговите што ги има општината? До кога целата кривица неосновано ќе ја претврлате врз претходната градска власт? Меѓу останатото, уште една невистина и манипулација во отчетот е тоа што градоначалникот како своја заслуга си ги препишува ставањето во функција на отворен базен на спортскиот центар Билјанини Извори и почеток на работа на пливачката школа Делфина. Па сите граѓани добро знаат дека пливачката школа Делфина беше отворена 2012 година, при што базенот беше комплетно саниран, а токму за отварањето на пливачката школа професор Сонја Думбалова делува доби и награда Климентова повелба на 8 декември 2012 година. За иронијата да продолжи понатаму во областа на спортот, се промени името на ракометниот клуб Охрид 2011 во Охрид 2013, само за да се прикаже дека и тоа започнало формирањето започнало со доаѓањето на новата градска власт. Се тоа е само капка во морето на невистини обиди да се манипулира со јавноста за отчетот, за сработеното. Ние понатаму ќе продолжиме да известуваме јавноста за тоа што господинот Бакрачевски вети, а што навистина отвори, што верувајте има премногу и навистина не можевме да го соочиме во една пресконференција. Ви благодарам, доколку сакате прашање, повелете тука си советниците на... Спомнете дека некои рековте фирми биде под пресија и уцени да отпишуваат долгови. Да, обштина. Значи, што може колку тоа да кажете? Кои се тие фирми, имате нешто попрецизно податок? На кој начин се уземува? Може, да. Конкретно не можем сега, не можеме сега да зборуваме за тие фирми, самите собственици на фирмите тоа го кажуваат, дека тие имат пресија од градската власт за отпишување на нивните долгови и каматите кои што си ги побаруваат.
конкретно. На кој начин ќе вршите тие контролни? Па со повикување и со одредени заплашувања кон фирмите и кон газдите. Како би заплашувала тие фирми? Прецизно нешто може да кажи? За тоа сега не можеме да зборуваме. За тоа би требало и самите газди да се излезат и да се проговорат за тоа малку. Ако собират храброст да го направат тоа нормално. Некој друго прашање?